Ќе напомнам неколку главни, клучни проекти што се планирано за оваа година и тоа пред се сакам да кажам дека клучно за Прилеп е градскиот стадион Гоце Делчев, кој што е во фаза на градежни работи, направена е првин северната трибина со челичната метална конструкција, сега се прави и јужно-западната трибина и околниот ограден зид и другите делови инфраструктури на градскиот стадион, што мислам дека до октомври ќе биде направен. Вториот проект, тоа е мостот на градската река на потегот Сточен пазар, каде што е при крај документацијата, проектна документација, дозволата за градба и од наредната недела мислам дека ќе почнеме со градба и до крајот на оваа градежна сезона ќе биде направен и тој. Трет крупен и голем проект кој што го има планирано општина Прилеп оваа година е булеварот во Прилеп, каде што мислам дека до крајот на оваа година ќе заврши првата фаза, тоа е на потегот од споменикот Карпала до, овај, раскрсницата кај Апекс и оттука до, овај, кружниот тек кај поштата. А вториот дел од Апекс до Тинекс ќе биде наредната година во првите неколку месеци. Четвртиот проект кој што го најавив вечерва исто така, тоа е, овај, четирите нови автобуси на природен биогас или на метан, кои што мислам дека од септември ќе почнат да бидат во функција, како за сите граѓани, пензионери, ученици, ќе биде во функција за да полесно стигнат граѓаните до своите работни места, за своите потреби низ градот и така натаму. Понатаму, еден голем проект што годинава е во тек, и тоа во овој момент, тоа е тендерската документација за проектот Нови можности, нови перспективи, тоа е проектот на Вештачкото езеро, каде што ќе се прават велосипедски патеки, пешачки патеки, ќе се прават игралишта, летниковци, место за одмор, овај, урбана опрема и така натаму. Тоа е вредност од околу 860.000 евра, која што мислам дека до крајот на оваа година тој проект ќе биде реализиран. Исто така еден голем проект кој што е преку Европска унија и Светска банка, тоа е проектот за Марковите кули, каде што ќе се прави обележување на патеките, пристапни патеки до сите места, до Маркови кули и манастирот Трескавец, урбана опрема и така натаму. Понатаму, со другите проекти кои што сакам да кажам во наредниот период, тоа е реновирање, реконструкција и рехабилитација на голем дел од улици во градот. Се рехабилитираат во овој момент неколку клучни улици, кои, само да напоменам, во овој момент вчера заврши со реконструкција и рехабилитација улицата Пета Прилепска бригада, која што е во должина од 1,5 километар во двата правци и тоа е комплетно реновирана. Овие неколку дена ќе биде исто така рехабилитирана улица Ѓорѓи Димитров, улица 11 октомври, Стеван Апостоловски и сите оние други пропратни мали краци на улицата Цане Кузмановски, на Александар Македонски и други помали улици кои што се на периферијата од нашиот град. Ова е само како почеток на завршувањето на тендерот за улици и патишта во нашиот град, а после ребалансот на буџетот кој што следува во месец август, ќе имаме нов тендер за нови улица, за тампонирање и асфалтирање како во градот и во населените места.